Дали овде, од оваа говорница, не беше ветено дека ќе имаме обврзувачки референдум? Од страна на претседателот на Владата на Република Македонија беше ветено на прашање од колега пратеник дека референдумот кој што ќе се случи во Република Македонија ќе биде обврзувачки и резултатот од него ќе биде она што е волјата на граѓаните во Република Македонија. Ние денеска во член 1 имаме предлог за распишување на референдум за консултирање на граѓаните на целата територија на Република Македонија. Зошто да имаме референдум кога треба да биде консултирачки, а ние отприлика знаеме, владата и другите институции, па и парламентарното мнозинство, дека прашањето по однос на договорот со Република Грција, а не за она што зборуваме за Европската Унија и НАТО, вие имате едно мислење и договорот го направивте онака како што го направивте и граѓаните си го кажаа своето мислење. Надвор од пиарот и она што го правите. Граѓаните си го кажаа своето мислење со она што ви го пратеа како порака на така наречената забава која што сакавте да ја правите, за која што граѓаните дадоа свое мислење. Зошто прашањето не е прецизно и недвосмислено формулирано, онака како што бараше ВМРО-ДПМНЕ и како што е согласно устав и закон, а не да се доведуваат граѓаните во заблуда, така што, исчекувајќи една работа, да бидат принудени да одговараат и на друго прашање, за кое што и од анкети и од јавното мислење на граѓаните го знаете одговорот.